Кога од љубов се работат работите, тогаш крајниот резултат секогаш изгледа преубаво. Таков е случајот и со госпоѓа Стојка Милчевска од Македонска Каменица. Таа со љубов и голема желба изработува колани со ситни монисти, од кои нема никаков профит. Единствено ги прави за своја душа. Првиот колан го направила за себе, за да, како што вели таа, и личи на народната носија, со која настапува како член на Културно-уметничкото друштво „Вера Јоциќ“ од Македонска Каменица и на Фолклорното друштво на пензионерите. А, да, плетам го тоа од мали нозе. Тоа ми е у срце, у душа, ќеф ми е. Многу мала бех, не знам од кога сум ја запејала. Многу мала бех, имаше у малото там еден дедо Јордан. Имаше радио на батерии. И јас знаех од Скопје кога пушташе песни, народни песни. У колку сати, у кој ден, јас знаех и точно одех кај дедо Јордан. И тоа ми е на мене у душата. Тој ги слуша песните и многу од мала јас сум запејала. Да, членувам и у игрорна група многу години. После се придружи и у пензионери и одиме и по други држави сме пејали, и низ Македонија, и тоа ми е у душата и плетам гердани, колани, наракици, тоа го се плетам. Тешко ли е да се плете сето тоа? Да, многу е тешко. Еден човек ако има, ако е присутен кога плета, ќе ми смета. Поготово кога ќе ги наредувам монестата, многу смета. А кад сам сама, седна и се сконцентрирам и ги нанижа се по ред и ги после го сплета и така ми е, ќеф ми е тоа кога го работам. Од мала почнах и да плета. Не само тоа, и чорапи да сплета шарени, и мониста сам купувала да сплета. И ош имам и да плета. И мога. Мога још да плета. А има ли интерес кај младите, еве, кај вашите деца, вашите познати? Многу слабо. Многу слабо. Тоа беше го никој не изработува. Ептен некој што е у душа роден тоа да го направи. Иначе многу тешко денеска младите тоа не го работат. Освен на носијата, личи ли ваков колан? Еве, носите ли вие вакви колани освен на носијата? Не. Не, тоа си само за, стриктно за изворна носија направено, од изворите на Македонија, што викат од корените, од корените на Македонија, таа е изворна носија и тоа се само на носијата носи. Не можам јас да облечам фостан и колан да ставам, тоа не оди. Само кога ќе облечам сајата, футата и колано се тогај става. И ова е еден вид занает кој што изумира. Сѐ уште може да се сретнат жени кои што ги изработуваат овие народни колани, но дали ќе има љубов кај младите, кои што ќе ги заменат и ќе го продолжат ова уметничко плетење, или народните носии во иднина ќе останат без колани?